Слушате и гледате Радио Фила. Наш денешен гостин е Зарина Првасевда. Добро го кажа, нели? Македонски артист, вокален изведувач, музичар на македонската и светската традиционална музика. Тоа вака би било кусо нешто за тебе, а која е всушност Зарина Првасевда? Зарина Првасевда е девојче или чупе од Демир Хисар, која подоцна во животот се пресели во Скопје, каде што и сега живее и ја гради својата кариера. Во суштина, Зарина Првасевда, како приказна или како еден цел проект, е склоп на традиционална музика од Балканот, така започнавме, но истражувам во светската традиционална музика, така што не го исклучуваме, нели, и не исклучуваме и Европа, и светот, и така натам. Како и да е, оно што ми е фокусот, прво пред се зашто целото нешто почна да функционира, тоа е заради мојата голема неизмерна љубов кон традиционалната македонска музика, која несомнено е под тесно поврзана во тесна корелација со турската, со албанската, со грчката, со бугарската и така натаму. И копајќи низ она што е мое, низ мојата традиционална музика, дојдов до тоа кај што се шири тој видик и каде што сакав да навлезам и во комшиските народи, да кажеме, и да истражувам и во нивната традиционална музика, жива традиција, фолклор и така натаму. И така првиот албум на Зарина Првасевда беше склоп од песни изведени на македонски, на бугарски, турски, албански и торбешки песни. Истото ќе го продолжим и во следниот албум кој сега го работиме, така што, ево, отприлика тоа е нешто, Зарина е нешто што се движи, расти, созрева, се обликува, се реобликува, но секогаш со таа стартна точка која е непроменлива, а тоа е неизмерна љубов кон традиционалната македонска музика. Како дојде до овој псевдоним Зарина Првасевда? Тоа е охридска староградска песна, Ој Зарино Првасевдо. И кога мислев за име кое ќе го земам и ќе биде со мене и ќе патува на сите сцени во светот, сакав тоа да биде сепак поврзано со македонска традиционална музика и сакав да биде автентично и по звук и по значење, така избрав Ој Зарино Првасевдо. Во тој период ми беше нешто многу атрактивно и многу ја слушав и така дојде Ој Зарино Првасевдо. Зарина е име охридско што се користело порано, сега веќе и тоа не се користи. А прва севда е како прва љубов. Така да, така некако. На почеток, збор 2, бидејќи сакам да навлеземе во она што е суштествено зошто ти ни си денеска наш гостин, настапот во Прилеп, бидејќи следното прашање е токму со што заслужуваме како град да ни бидеш наша гостинка. Затоа што прво во Прилеп ме поврзуваат многу убави емоции, затоа што имам многу пријатели во Прилеп. Всушност некои од нив ми се и вистински блиски пријатели и еве сега ги поздравам. Некои од нив ја помагаат да се случи овој настан во Прилеп. Звонко Димовски за вас многу познат, некој човек кој неуморно со години работи во тоа да се подигне културата, литературата, целиот свет на културни настани во Прилеп, нешто што верувам дека е за голема почит и неизмерно го ценам. Никола Дуковски, еден млад поет, еден прекрасен младич, исто така е мој пријател. Сите тие емоции, некако како сум се сближила со Прилеп преку овие луѓе, ми помага да влезам со емоција во работењето на концерт, кое инако ми е работа и не секогаш давам толку многу емоции за сите своји настани, но еве за пример за Прилеп имам нешто што во срцето дополнително ми гори од нешто ми е работа. Верувам дека секој граѓанин на Република Македонија заслужува да слуша традиционална музика која е во таков дух на изведување и се радувам секогаш кога имам прилика да споделам помакар и со еден човек. Во ситуацијава бев почестена Марко Цепенков да ме покани да бидам дел од нивната годишна програма. И верувам дека тој концерт ќе биде едно многу убаво збиднување за Прилеп, нешто што
ќе има и едукативен карактер, а од друга страна и патување, такво емоционално патување, духовно, спиритуално искуство за оние кои што ќе бидат присутни. Ќе се одржи кога? Ќе не бидеш ли само вокалист или и ќе танцуваш? А ќе се одржи на 23.8. во Националното станово Марко Цепенко во Прилеп, со почеток од 20.30 часот. Се разбира, сега овој пат ќе бидам само вокално ангажирана. Исто така, Бован Русевски, заборавив да го спомнам, некој човек, исто така прилепчане, со кој што работев на современ танц во неколку представи. А од друга страна пак, нешто многу битно, а тоа е дека женската енергија во бендот што ќе го гледате на 23 август не се состои само од мене, туку имаме една прекрасна дама која е прилепчанка, која исто така е една од врските мои со Прилеп, се вика Андреја Мирчевска. И Андреја Мирчевска е еден музичар со кој што Прилеп треба да се гордее, затоа што пред 2 години беше прогласена за најдобар джез музичар во Македонија, но таа не запира тука, таа работи во моментов со многу бендови со кои што создава нова авторска музика, а и наскоро ќе биде и магистер по незиниот инструмент, бас. Така што со Андреја се гордеам и лично како човек, како моја другарка, но верувам дека треба и Прилеп да се гордее со вакви луѓе со кои што ги има. Ако те замолам да отпееш еден стих, луѓе ваква како мене, обични, незнани и слично, кој ти е твојот најомилен стих? Знаете како, тоа ми оди на периоди. Некој пат ќе се задржам на некоја песна што долго нема да ми излегува од главата, што е македонска музика. Некој пат ќе ми текне некоја сол композиција и тоа ќе ми врти во главата, така да тоа варира од едно до друго. И многу ми е тешко кога ми велите да изберам еден стих, затоа што јас конкретно еве сум избрала некаква музика со која се бавам, некои од нив се ставени на носачи на звук како мојот прв албум Ехо. И кога треба да изберам една од нив е како на некој од своите деца да му дадете лижавче, на другото не. Така да тешко се избира. Денот е вторник, што денес вака те инспирира од твојата музика? Дремка ми се дреме, мила мамо. Еве, таа не е песна што ја имам ставено некаде. Баш вчера ја размислував. Кога ми се приспива, гледам да во ситуација во кој што сум вака ангажирана во организација и така натаму, некогаш немам време за преспивање и отспивање, ама еве. И оди како песнава? Минатата година беше номинирана и си овогодишен победник на IPP Best New Talent Award 2023. Една платформа. Твоите албуми се на балканските светски музички листи, како една од најслушаните светски музички изведувачи. Имаш бројни соработки и вокални аранжмани со домашни и странски музичари, современ танц, филмски проекти. На што се должи сето тоа? Дали сметаш дека си славна, позната музичка звезда? Не, тоа не го милувам да го кажам. Не мечтам никогаш за нешто да бидам славна или да бидам звезда. Моите мечти се поврзани со тоа доколку луѓе ќе допре мојата музика. И колку повеќе мојата музика срца допира, толку по исполнета се чувствувам во однос на мисијата што сум си ја превзела на ова наше земско битисување. Па ќе се радувам ако знам дека сите мои соработници досегашни ме избирале за тоа што покрај што нели еве веруваат во мојот талент и им се допаѓа тоа како работам, дека ги земаат во обзир и сите мои човечки особини надвор од професионалното. Бидејќи како созревам во ова што го работам, во музиката, во работењето со различни луѓе, така сваќам дека е многу, многу важно да покрај техничката спремност и спретност во работењето, многу е важно аспектот на тоа какви луѓе сме и какви луѓе се стремиме да бидиме, затоа што тоа патување е вечно и
кога можам да растам заедно со други артисти, кога можеме да се надоградуваме и како луѓе, тогаш многу полесно работи, мислам, функционираат нештата. Затоа што кога размислувам, еве, кога би била, не знам, кога би го направила тој концерт за кој што мечтам во Карнеги Хол, би сакала никогаш да не исчезне тоа што во мене како човек и како вредности го носам од Демир Хисар, од моите родители, од воспитанието, од љубовта за луѓето, за послабите, за угнетените и така натаму, за животните, за природата. Тоа се нешто од кои што не сакам никогаш во животот под било кои услови да се откажам. И токму ми е следното прашање, Зарина Правасев, да само да подсетам дека е наша гостинка. Што сакаш повеќе, пеење, танцување, природа или глума, бидејќи имаш и дел од некои филмови глумено, мислам документарни се разбира. Знаете како тоа се едно, тоа е еден спој. Се едно со друго си води. Mm-hmm. Природата многу ме инспирира за музиката. Музиката ми отвара нови хоризонти кон другите другите нешта како танцот и глумата, во кој шо до сега не сум добила никаква филмска улога, но се надевам дека тоа ќе се случи еден ден, може би. Но да, сум учествувала во документарни филмови кои беа насочени за заштита на Националниот парк, сега Национален парк Шарпланина. Ќе се радувам ако во животот имам можност да ги работам сите, пошто се радувам, ново е благослов да се бавам со музика, нешто што како дете сонував и сите свои соништа, не сите, да се уште имам соништа кои не ги живеам, но да се бави човек со оваа работа и да живее од тоа и да работи бескомпромисно она што, нели, соодвествува со тоа внатре, е неверојатен благослов и јас сум благодарна на Бога што имам таква можност и прилика. Еве денес да се запознаеме со вас, заради тоа што ќе имам концерт во Прилеп. Запознавам прекрасни луѓе, прекрасни професионалци и драги луѓе кои понатака ми остануваат пријатели. Тоа е еден голем благослов на кој што сум многу благодарна. Верувам дека ти ќе ни бидеш пријател на радиото и верувам дека твоите песни ќе бидат и наши хитови и како што и беа и досега. Дај Боже. Јас би рекла, бидејќи спомна дека тоа е дар кој што го имаш како музичар, како вокалист пред се, но сепак човек некогаш презема или копира, би рекла јас, нешто од своето семејство. Јас би те прашала од кого научи да пееш и зошто токму македонската изворна традиционална песна. Прво татко ми е еден маестрален музичар, хармоникаш, кој во своето време имал прекрасна кариера на еден друг правец во традиционалната музика, во свадбарската музика. Зоранчо Здравевски Зрпе од групата Бисер од Демир Хисар е познат по тоа што е автор на 4 месеци свадба се спрема на свршена спаса побегна. Песни па и што постојано се пеат, така. Да, на... нема свадба да почне така. Да заврши без неговата музика. Добро е да се знае, не? Да. Генерално растев со неговата посветеност за тоа што го работи, посветеноста на инструментот, бидувањето, всушност однесувањето негово кон традиционалната музика секогаш ми било пример за тоа дека таа не може да се изведува на било каков начин, за тоа дека таа е сведок на едно друго време за кое што ние сега треба да кога ја репродуцираме, пошто јас не можам секако да ја испеам како што би ја пеела некоја баба од нивата, но да бидам некаков, да бидам тука некаде блиску по однос на автентичноста. Мајка ми, за големо чудо, исто така многу талентирана за пеење и низината цела фамилија. Така што од двете страни имам, што се несува до генот за пеењето, го наследив и од двете страни го имам. А љубовта кон традиционалната музика ја учев и од татко ми, и од старите баби со кои што поминува време како дете. Бидувањето дел од, јас сум бидувала дел од тој фолклор, од тоа за кое што песните кои ги пеам пееле.
како е на нивата, како е тутунот се бајле во пет, како е тешко да се жнее, како е тешко сите тие работи, јас ги сведочев. Јас одев со дедом и со кола таква запрежна и одев со него и си седев. Мене тоа од секогаш ме влечело и денов денешен. Кога ќе видам повозрасен човек, баби, дедовци, и не можам да не застанам да си направам муабет. Ме интересира, едноставно ме влечи. И таа поврзаност, зошто толку многу интензивно допира традиционалната музика до мене. Затоа и че го прескокнеме тоа прашање од каде е инспирацијата. И би сакала да знам кога одбираш песни и како ги одбираш во твојот албум, што треба да има тие? Е, тоа е многу интересно прашање. По различни основи, гледам, например, од различни региони кои што ме интересираат, да кажеме од Торбешија да изберам една песна што сега во моментов мислам дека е во контекст на тоа на кај сме тргнале, една албанска да има, затоа што и тој регион исто така го истражувам. И гледам и по регион да се застапени сите на кои што сум посветувала внимание. Гледам и стилски да ми одговараат во насоката во која што ќе одиме, затоа што јас генерално вокалната техника која ја користам е во духот на автентичната традиционална музика и гледам да сум што поавтентична во изведувањето на песните, а од друга страна импровизираме со музиката, со инструментариум, со различна естетика во различни одредени моменти и така да сега гледам што ќе ми одговара да можеме да го направиме. Бидејќи претходниот, например, албум го правеше Александар Петров и тоа е автор на сите аранжмани. Е сега во вториот албум одлучив да работам со целиот ансамбл, така што сите ние заедно ќе откаеме таа музика во однос на аранжманите. И дозволувам малку и тоа да се движи целата таа енергија, затоа што ми е битно, затоа што во моментов музичарите со кои што работам, кои ќе ги види прилепската публика на 23-ти, се едни од најдобрите во Балканот, ако не и во Европа, во однос на нивната техника и во однос на тоа какви луѓе се, и затоа сум ги избрала да бидат тука. Така да... сакам да си го дадат, да си имаат простор и да се изразат во слобода. Од друга страна, заедно да направиме нешто и тоа да биде наше заедничко. И ќе видиме тоа како се ќе излезе во вториот албум. Ќе кажат прилепчани, да. Дали желбите кои што ги си ги имала или ги имаш се остваруваат? Ги замислуваш и се остваруваат или пак треба навистина за тоа борба, енергија и така натаму. И како дојде до ова да Зарина Правасев да навистина биде едно име и еден убав глас за уво и за слушање. Па едно од најважните нешта е дека никогаш не се откажав од своите соништа, дури и кога морав да работам тотално други работи и професии и да ми биде многу тешко во тоа што во моментот го работам, никогаш од главата не ми избле да мислата дека ќе го работам ова што денес го работам. Тоа е една од нештата, не се откажав. Многу верував во своите соништа, дури и кога сите ме убедуваа дека не е возможно тоа да се случи. Но клучот е во замислувањето и во истрајност. Секогаш сум ги замислувала сцените на кои што сум пеела. Буквално концертот во филхармонија јас го имав видено претходно, како во филм. И тоа кога се случуваше, јас немав ни една секунда никаква трема, ни возбуда, ни ништо, затоа што јас знаев дека тоа порано или подоцна ќе се случи. Исто како што и сега знам за одредени работи, кои што треба да се случат во иднина. Во смисла, сега не зборувам за надчовечки, надприродни моки. Јас само зборувам за тоа дека ние немаме едукација во таа област, дека начинот на кој ги мислиме работите во главата, начинот на кој действуваме за нив, е нешто што треба да водиме сметка. Вокабуларот кој го користиме кога зборуваме за своите соништа, како им се обраќаме, вербата во нив и многу битна работа, нешто што
без кое што ништо од ова што сега го кажав не функционира, а тоа е многу работа, многу труд, многу неспиени ноќи, многу жртви, многу откажувања, многу неотидени одмори, многу, знаеш, приоритетот секогаш мора да биде тоа. И јас релативно млада си ги постигнав тие дел од своите соништа кои што си ги имав замислено, кои и сум многу горда на тие работи и сум многу благодарна на Бога што ми помагал да издржам во сите битки, а несомнено не било никогаш лесно, не е ни сега лесно. Ама нема да се жалам затоа што го работам тоа што го сакам да го работам и од тоа можам да заработувам за живот. И на крајот на криштата добивам сцена за да можам да споделам тоа што во срцето го носам. Тоа е многу голема работа. Неоткажување. Ако него ме праша, нема откажување. И јас кога доаѓа до некој ситуација кај што навидум изгледа дека нема решение, ќе оставам вака ден-два да одлежи работата и пак почнувам да работам на истата, се додека не го решам проблемот. Така да, ако треба да се вози комбе, јас ќе влезам, јас ќе го возам комбето. Нема шофер, добро, јас ќе возам. Нема пари, окей, ќе се снајдиме, ќе најдам начин. Нормално секогаш честно и поштено, тоа е многу битно. Јас не правам компромис со совеста, со вистината и со квалитетот, тоа е моје мото, од кое што не одстапувам. Значи мора секој пат честно, поштено, ќе работам во сендвичара. Нема да јадам ако е потребно секој пат ќе да, за да се реализира нешто тоа. Така да, во однос на тоа кога зборувам за истрајност, во однос на финансискиот момент, да се биде музичар во Македонија, особено независен артист, некој кој не зема месечна плата како јас, е на вистина голема битка и им честитам на сите артисти кои успеале да излезат надвор од државата како независни уметници. Затоа што знам што тоа значи, дека многу голема борба и битка е. Толку доаѓа ми следното прашање, дали некој менаџира за твоите концерти, дали некој менаџира надвор од Македонија за твоите концерти, може ли се да најде некој кој што баш ќе излезеш како звезда на Балканот, звезда во Европа и така натаму, или тоа е тешка мисија? За сега се уште се што имам до сега направено е моја продукција, мој менеджмент, моје сите турнеи и се што гледате од Зарина. Во однос на организацијскиот момент и на менеджерскиот. Но во Европа се случуваат едни настани што се викаат шоукейс, каде што добиваш сцена и не си платен за таа, за тој настан, и ти одиш и го презентираш твојот труд, твојата работа. И најчесто таму седат едни чичиковци кои се бават со менеджмент или кои се бават со букирање на настани. И ако им се допадне, тие те земаат, во смисла сакаат да работат со тој бенд. Е, сега ние минатата година имавме неколку такви настани, од кои што произлегува и други концерти. Но, за жал во Македонија нема менеджери кои се бават со експорт од Македонија кон светот и тоа морам сама да го терам. И верувам дека, еве сега на 26 октомври одиме на во Манчестер, во Англија, на најголемото експо во светот за традиционална музика, со светска традиционална музика, нели, од Африка до Македонија. И таму е многу тешко да се влезе. Еве, јас ја имав среќата или не знам како да кажам, можноста да бидам дел од тоа. И одиме таму. Е, таму доаѓаат продуценти кои земале Гремис, менеджери кои работат со светски имиња и така натаму, и тие ги слушаат нашите концерти. И бидејќи има многу артисти кои настапуваат, сега среќата е тој правиот да дојде на мојот баш концерт. Ама како и да е, јас не престанувам да си мечтам, јас верувам дека еден ден ќе дојде, затоа што верувам во квалитетот на музиката што ја презентирам и верувам во квалитетот на традиционалната музика од Балканот.
затоа што верувам и знам дека тоа е на рангот на сите алтернативни правци на музика, како што е джезот, блузот и така натаму. Ова е блузот на македонскиот народ. Има сила, има емоција, има квалитет. Зошто не би бил препознатлив во светот? И јас доброволно влегов во тоа да работам за тоа да излезе од Македонија. Идејата таква ми беше уште од самиот почеток и тоа се случува. Еве, имаме изминативе година, две, имаме преку 10 настапи надвор од Македонија и тоа се ќе се зголемува со текот на времето. Затоа што не планирам да престанам да го правам ова што го правам. Секогаш се среќам, мене ми е драго и сум среќна што си дел од нашата програма и што си дел тука во радио Пела и во Прилеп. И како вокален изведувач се малку надвор од темите. На кој концерт вака се чувствувала баш како кралица, вака добро си дала се од себе, а која е твојата вака најлоша критика или кој е твојот најлош критичар, еве така да речам? Па најубаво сум се чувствувала и како кралица и како многу, не знам, тоа е едно од најубавите мои животни искуства. Тој 15 април 2022 година, кога го направив својот прв солистички концерт во филхармонија и кога излегов на сцена, тоа е нешто што веројатно никогаш нема да ми излезе од меморијата и длабоко врежано во моево срце. Во однос на критиките, добивам конструктивни критики, вака од публикава досега не сум имала некоја критика, дури ни на коментари. Ако го отвориме сега Фейсбукот на Зарина Првасевда, не може да се најди некоја критика, нешто. Може би евентуално за пирсот што го носам на носот. Еве. Кој не е врзано. Негативно, значи се добиваат позитивни критики за. Да, генерално се најжив, се расплакав, браво, многу убаво. Инспирира тоа, верувам, така. Да, тоа е најголемата инспирација, тоа е инспирација за секој артист. А во однос на добивам критики, конструктивни критики, музички критики, добивам од татко ми, од членовите на ансамблот. Може би Драган Теодосиев, мојот бубњар, тапанар, е некој кој ми е така прилично голем авторитет, затоа што многу познава, многу ја познава музиката, многу ја знае, работи во други сфери од традиционална, од музикава. И понекогаш така знае да ми даде некои критики кои ме насочуваат, понекогаш кај што естетиката е многу битна да се постави таму каде што треба. И со него се, ајде да не кажам дека е критика, но како консултативно многу ми значи неговото мислење, исто како и од сите од бендот, како Тони Арслан, Филип Михајловски, Стефан Миладинов, сите луѓе кои работат во мојот бенд, се многу ми е валидно и вредно нивното мислење. И сега тоа е сепак една работна атмосфера каде што ние дискутираме за тоа внатре како треба да го сработиме и да го наместиме за да звучи како што треба. Но сум многу благодарна на тие работи, сум многу благодарна на сите луѓе кои ми пристапиле со конструктивна критика за одредени нешта, затоа што единствено така се расти. Значи, ако немам идеја што тоа сум сгрешила во одреден концерт или во некакво говорење или во нешто, може би нема да го земам воопшто во обзир да го размислам. А кога ги добивам тие критики, само едноставно растам нагоре во патот. И немам проблеми да слушнам, пак ја кажам, сум многу благодарна кога ми приоѓаат луѓе. Сега нормално, тоа може да варира од конструктивна критика до нешто само колку да кажам. И тоа има, но генерално сум благословена со прекрасна публика во Македонија, која што природно и само иницијативно се собра некако и на сите мои концерти генерално сме распродадени. Публиката ужива и доаѓа на следниот концерт пак. Постојано коментари, ми ги слушаат сите видеа што ги постирам. Кога ќе ме сретнат на улица, се гушкаме, значи ми го процениле и мојата личност, каква сум и приватна. Така една топлина, чувствувам од публиката, покрај што чувствувам поддршка ова што го работам, чувствувам така една како преградка, како
топлина, милост, некоја таква енергија чувствувам и тоа ми дава многу голема инспирација да продолжам пора. Сафи, дали се поздравив некога се видов, да. Јас ве знам, а вие да, но како и да е. Да. Има многу да се дискутира, многу околу твојата работа како еден уметник кој што навистина ја промовира нашата македонска музика и музиката на соседството тука во Македонија и надвор од неја. За крај, само да повториме, дали Зарина Првасевда ќе настапи во Прилеп, односно што може да очекува од прилепската публика? Да ги повториме датумите, да кажеме да не дојди публика која што ќе ужива во секој еден звук изведен од вашиот бенд и верувам дека ќе имаме и средба и на таа недела доколку бидете гостин во Прилеп. Еве едно мало подсетување на прилепчани за самиот концерт. Добро, значи на 23.8. во Националната установа Марко Цепенков ќе се случува тој концерт со Назарина Првасевда, со целиот ансамбл, каде што ќе можат присутните да уживаат во звуци на традиционална музика од Балканот. Очекувам дека луѓето ќе се тој сат, сат и нешто ќе бидеме, ќе дишиме сите заедно и ќе имаме едно убаво тло да си размениме енергија ние како музичари и публиката како публика. Тоа што едни на други ни е многу важно и тоа за кое што ние како музичари живееме на крајот на денот. Значи 23.8. Тоа е идниот петок. Картите се пуштени во продажба во Национална установа Марко Цепенков, исто така во Галерија Лувр и во Кафе Чоше. Многу ќе се радувам да видам прилепчани во голем број. На социјални медиуми ми пуштаат коментари, ми пишуваат во пораки и така натаму. И сега верувам дека сите тие луѓе ќе ни се приклучат на 23. И дека ќе си имаме еден убав настан за пометење. Зарина, благодарам за овој разговор, благодарам што ни беше гостин во Радио Пелат и посакувам успешен концерт во Прилеп и уште многу успешни настапи на Балканот и во светот. Верувам дека ќе бидеш некое светско име кое што ние сите ќе се гордееме како македонци. Благодарам уште едно за разговорот. Фала ви многу за поканата.